Srbije. Da, prodlužujeme se o studiju 10, kako što kažav, nacionalni koordinator za granično upravovanje, profesor Vladimir Pivovarov je tuka. Profesor, jas dadov na početok od na studiju to jedna generalna najava za što ke zboruваме. Кажав дека прво ке зборуваме за овие наши гранично коруптивни маки, да речеме, за безбедноста, за обезбедување на граничните премини, за оно што се случува, а потоа малку ке ја прошираме и темата генерално за безбедноста на границите и за безбедноста на регионот во контекст на ова што се случува во Украина. Кажете ми, ова последно што се случи, вие дававте, зборувавте за тоа доста, тоа е она една снимка од оној полицајецот на Блаце кој зема мито. И при тоа, после тоа, многу бргу дојде уште една информација дека, ми се чини, 30-тина камера на полицајци кои работат на граничните премини биле искршени и поради тоа Министерството за внатрешни работи повело дисциплинска постапка. И тоа е малку чудно, нели, како тоа им се скршени камерите, значи постои сериозно сомневање дека намерно ги кршат. Значи, имаме едно прилично големи индикации дека на граничните премини имаме корупција. Да, апсолутно сте во право. Вие спомнате само една индикација, ќе зборуваме и за другите индикации кои сериозно укажуваат дека нешто се случува страшно и може да зборуваме за истражувањето што го направи независна агенција за потребите на Царинска управа, која исто така покажа големи недостатоци, големи аномалии во делот на борба со корупцијата. Прво, ова прашање вие што го истакнавте во врска со камерите. Истакнав дека камерите се донација од Америчка невладина организација. Во почетокот на овој проект, кој е многу добар, меѓутоа, еден технички момент абсолютно не можам да го сватам, кој вели дека камерата ќе се вклучува во моментот кога ќе процени полицискиот службеник. Впрочем, си поставам прашање, дали во случај што го видовме од истражувачко новинарство на новинарите од Албанија, дали во тој момент би ја вклучил некој камерата од полициски службеници кога зима мито? Апсолутно не. Значи, народски кажано, крадецот, кога го извршува кривично дело, никогаш нема да документира дека тоа го направил. Затоа уште у старт, со години наназад, предлагам да овој процес биде сосема поинаку, значи 24-часовно снимање на самиот настан, значи да нема влијание ниту полицискиот службеник, ниту странката, затоа што вистината утре, ако дојде до некој спор околу корупција, околу закон, околу било што, злоупотребна службена положба, многу лесно може да го детектираме со помош на снимката. Затоа што секојаш полицискиот службеник е тој кој одлучува кога ќе ја вклучи камерата. И тоа мислам дека нема да ги даде очекуваните резултати во борба со корупција. Многу електронски средства има денеска. Како е тоа? Не ми јасно. Врз основа на што полицијски службеник решава дали ќе ја вклучи или не? Значи, негова слободна проценка при превземање на службено действие треба да ја вклучи камерата, меѓутоа, доколку во службеното действие треба да земе мито, дали би ја вклучил? Нормално дека не. Да. Значи, затоа велам дека проектот е добар, меѓутоа, со овој моментум во целост се отфрла светлината на корисноста на овој проект. Вие прашавте за овие 30 камери кои јавно се публикуваше дека се оштетени. Да, тоа е точен податок. Меѓутоа, оштетувањето секогаш јас се запрашувам човечки, дали во овој период од 2 месеци колку биле камерите кај нив, некој од службените лица го има мобилниот телефон исто така искршено уништен? Не. Апсолутно. Значи, ово кажува дека намерата постоела, дека е тоа свесто и намерно. Би се вратил малку наназад во историјата, пред 12 години, 13, кога влегуваше Бугарија во Европска Унија, значи, тие има донација некаде околу 168 милиона евра во техника за гранично обезбедување на граничните премини, и во таа ситуација исто така имало пробно проект пилот да сите гранични премини, полициски и царински службеници, бидат опремени со ваков вид на камери. Третиот ден, ова се податоци кои ги добив од моите колеги со кои разговарам, значи третиот ден генерално сите камери биле уништени. Значи тоа е проблем во регионот, проблем е кај нас. Тоа е еден голем индикатор дека позадината е сосема нешто друго, односно мора да признаеме еднаш јавно дека тоа е корупцијата. Од друга страна имаме многу индикатори кои кажуваат дека нешто се случува не сега, уназад 30 години овој процес. Затоа што
немате ни една оперативна информација од полицискиот службеник дека нешто се случува на граничниот премин во делот на корупцијата во царинските службеници, затоа што на званични ОП се организираше во хотелот Арка минатата година, бевме присутни заедно со нив, со сите командири на гранични премини, постави прашање дали има оперативни информации, согласно закон тие се должни тоа да го направат. Поразителен беше фактот дека нема ниту една оперативна информација за можно коруптивно дејание на царински службеници за кои кажа дека се највиновните на гранична линија за можната корупција. Тоа значи, да објасниме дека никој од полицајците и царинските службеници сам не пријавил дека има му е нудено мито, дека е давано мито, дека... Тоа е третиот индикатор за кој сакав да зборувам, значи кривичното дело примање и давање мито во поранешниот кривичен закон беше формулирано во едно кривично дело, како примање и давање. Добро е што законодавецот процени дека треба овие две кривични дела да ги одели, значи давањето мито е посебно кривично дело, а примањето мито е посебно кривично дело. Во таква ситуација, каде што извештаите од Transparency International, ово истражување за кое зборував, значи сите укажуваат на корупција, во таква ситуација вие немате ниту една пријава за нудење на мито на службено лице на граничен премин. Исто тоа е еден голем индикатор. Кога овие три индикатора за кои зборувавме ги впариме сега, впаричиме, значи ќе видиме дека нешто се случува. Тоа е работа на лицата кои се задолжени од службените лица во Министерство за внатрешни работи, во Царинска управа, имат посебни одели за борба со корупција, со криминалот, внатрешни контроли. Значи, тие се должни овие индикатори како анализа на ризик да ги земат во предвид и врз основа на тоа да го планираат нивното натамошно постапување со цел спречување на ваквата појава. Добро, ние од со несреќата на Беса Транс, например, дознавме дека тој автобус и други поминувале така на граница цело време, без тие потребни дозволи, потоа таму беа сменети, беше командирот, ми се чини, суспендирани. Таму, суспендирани беа. Но го дознавме, значи, која се случи на среќата, значи, тоа се случувало цело време. Зошто системот не ги детектира тие слабости, туку ги детектираме еве вака, кога новинари ќе го снимат полицајецот како зима мито или кога ќе се случи некоја несреќа, кога ќе се случи инцидент. Значи тоа не кажува дека доколку тоа не се случи, дека системот никогаш не би ги детектирал, дека тоа мито и корупција, значи си тече, си врви непречно. Апсолутно сте во право, значи има многу работи кои мора да во иднина да внимаваме, да не ни се повторуваат. За жал, се случи тој немил настан. Суштината таму е што царинските службеници со законот се должни за превоз на патници во јавниот сообраќај и се должни да побарат соодветна документација. Меѓутоа, таа соодветна документација во моментот, колку што сум информиран, на гранична линија царинскиот службеник не бил во можност да ја провери. Зошто? Уште 2016-та, проектот од ИПА 2 програмата за електронско мрежување на сите институции кои се дел од координативниот центар, тоа се 9 министерства и 5 дирекции, кога тој проект би бил завршен, иако Европска комисија 2019-та заврши постапката тендерирање и тогаш некако го собра проектот, тоа беше многу добар проект, значи во таа ситуација царинскиот службеник би можел да влезе веднаш во база со својот лог на Министерство за транспорт и врски, да провери дали тој приложен документ е фиктивен или е валиден. Не е тоа еден случај за кој ви зборувате, тоа се и лјадници случаи кои се случували на гранична линија со години назад. Тие луѓе нема добиено дозвола за транспорт во меѓународен транспорт и сериозни проблеми имаме на со информациите кои ги добиваме од Сдруженијето на автобуски превозници, тоа е легално сдружение, кои велат дека луѓето кои вршат илегален транспорт во странство, прво не платјат никакви даноци кон државата, не одржуваат редовни линии и сериозно го загрузуваат легалниот бизнис кој го имаат транспортерите. Во таква ситуација, ние сме должни сите примени информации да ги доставиме до надлежни институции, тоа се Царинската управа, сме ги доставиле, Државниот инспекторат за транспорт и врски до нив сме ги доставиле. Ние немаме никакви координативен центар надлежности по доставувањето на информација што се случува со иста, што е пропуст во законот и мислам дека час поскоро законот мора во тој дел на повратно добивање на информација за оно што сте го предале како предмет, што е сторено, што е направено, затоа што во тој ланец на движење на информацијата може некој да се дрзне таа информација да се стави во фиока и за тоа дебело да наплати да влезе во корумптивна сделка. Да, вие имаме на граничните премини имаме и постојано видео обезбедување, да, постојан видео надзор, вие сте за тоа ми се чини надлежен,
вие сте координатор на тоа. Може ли тој 24-часовен видеонадзор да детектира корупција и такви незаконски дејанија? Дали преку него може нешто да се направи? Апсолутно. За се тоа што го забележуваме, доставуваме релевантни материјали во снимка, во пишен материјал и натаму службите надлежни во МВР, ако е за МВР проблемот, ако е за Царина, превземаат на тамошни действија. Добро, дали вие, уште еднаш ќе ве прашам, ќе преформулирам, дали гледате некакво предвиджување на системот по откривање на овие аномалии, на овие незаконитости? Гледате ли дека нешто се менува, дека се оди во некаква насека за подобрување на овие слабости? Значи, она што го гледам, можем да го видам од средства за јавно информирање, ако поднесе МВР кривична пријава, ако поднесе Царина. Пред малку токму тоа го истакнув, недостатокот во системот, значи, они обуки кои ги имав на времето воено разузнавање во странски наши пријателски земји, значи тие велат дека една информација мора да има почеток и крај. Е нешто циркал, они го викаат, тој процес. Значи од почетокот до крајот информацијата се врати кај подносителот на информација. За жал тоа кај нас не постои и немам релевантен податок што понатаму превзеле овие институции. Гледам дека од јавно информирање имаше поднесено кривични пријави по наши дојавувања до МВР за злоупотреба на службена положба и секое што колегите кога разговарам моја маленко колку можам да помогнам со моите знаења дека кривичното дело злоупотреба е само темелот на корупцијата која се надоградува на тоа кривично дело. Ако една појава на злоупотреба се повторува често пати, значи не е доброволно нешто, не превзел службеното лице, туку за тоа тоа е награден против законите, нормално, и таа корупција еден ден ќе не сроза сите нас. Да, во однос на сега ве прашувам малку и повеќе како професор по безбедност. Во последно време имавме многу примери со едно незаконско однесување на полицајци, имавме полицајци кои ограбуваат банки, имавме полицајци кои се фатени со дрога, имавме полицајци скоро кој е фатен со некоја тешка кражба, беше, не знам, крадал нешто. Да. Се повеќе се множат овие примери и навистина е чудно, имаме ли ние некаков филтер какви луѓе се примаат во полиција, дали се проверува таму некаков бекграунд и така натаму? Како прашањето е, филтер постои, меѓутоа колку функционира тој филтер, значи тоа е право на институциите кои ги вршат тие приеми на таквите кандидати. На ова тема имам пишувано дека времето кога ние сме примани во службите, дека биле тоа буквално проверки од чукун дедо па наваму, па за вас лично ќе вршиле проверки, па учителката дури од основно училиште е прашувана, па професорите, па доколку сте спортист, тренерот на клубот. Значи, едно чисто досие пред едно лице да биде примено во Министерство за внатрешни работи. А тоа, впрочем, го покажуваат резултатите на откривачка дејност на безбедностите служби во тој временски период и сега. Ако ги споредите, нема теорија да ги споредите. Значи, тогаш било, навистина, патриотизмот бил основен мотив кај тие луѓе. Значи, еднаш и кажав една саркастична изјава дека тоа време са бајле кој ќе станевме пред оручник во Идризово на факултетот, прво ја пеевме химната, сите ја знаевме македонската химна на памет. Денеска не гледам такво нешто дека се случи. Почнемо од еден минорен проблем за да дојдеме до еден врвен проблем. Таа неедуцираност на тие луѓе, тој неквалитет на примениње карди. Тоа значи дека еден таков човек, ако сте го земале во систем, рачунете дека неговиот работен век е, предпоставам, 30 години, ви имате дупка во системот 30 години од таков неквалитетен кадар. Ако таа бројка на неквалитетен кадар е многу големо, тогаш ние не можеме да зборуваме за безбедностни служби, туку ќе зборуваме за едно сито и решето и она што се случува на крај доведува до хаос. Да, може ли во МВР да биде примерено сега според прописите осудувано лице, да речем? Како е тоа решено? Колку што мене ми е познато, тие се должни да приложат потврда за неосудуваност, која издава судот, и уште една потврда, која генерално не значат ништо. Зошто велам? Може и неосудувано лице со тек на времето. Ако вие работите на еден граничен премин предпоставено зборам, и таму буквално тие функционират во принцип на мафија, и вие сте ново примениот, и не се вклопувате во системот на корупција, ке ве снема за 24 сата. Во таква ситуација, значи, Господ не може да ни помогне. Инако, кога зборувате за границите, сакав малку пошироко да ви дадам светло на овој проблем. Што значи тоа? Еве, практиката во Турција,
2002 господинот Ердоган доаѓа на власт, расчистува со сите корумпирани структури на границите, експресно, значи не знам дали само 10% останале од честните полицајци и царевници. Сега, рака на срце, морам да признам дека и ние имаме честни и поштени луѓе, меѓутоа тие се многу мал број кои се наоѓа там. Значи, брутонационалниот производ, растот на брутонационалниот производ кој се движел до тој период во Турција 2 до 3%, што е минимално, нели? Пораснал за 6 пати, некаде на 18% се качил растот на брутонационалниот производ. Тоа е индикација, доколку ги решите границите со корупцијата пред се царината и полицијата, значи веднаш брутонационалниот производ ќе се покачи. Апропро на тоа, нашата статистика вели дека над 40% не имаме сива економија. Па сивата економија во најголем дел, процентуално гледано, доаѓа токму од влезот и излезот на стоки на граничните премини. Значи, ако имате еден шлепер со нелегални стоки или повеќе стоки или лошо тарифирани, веднаш процесот се надоградува. Како се надоградува? Таа стока веднаш влегува во црниот оптик. Се купува во кеш, се продава на компании кои не се регистрирани, работат на црно, работниците таму не се социјално осигурани, не платиат пензиско, и тој процес прави еден голем круг, еден замаец кој сериозно ја нарушува државата. Мислам дека ако ова прашање се реши, ние како држава не би имале потреба ни кредити да земаме, значи буџетот ќе биде доволно полн, ќе нема потреба од штрајкови, значи секој да се извршува својата работа. Во делот на корупција, премиерката на Израел 69-та година Голда Меир, првиот говор во Кнесетот што го има вели вака: корупцијата издигам на ниво на национално предавство. Се изрекуваат во законот, вршат промени, многу строги санкции, и тоа е периодот кога Израел економски полека почнува да закрепнува се до нејзиниот мандат до 74-та година. И терминот цврстата леди се однесува на Голда Меир, а не на англиската премиерка, која... Челичната леди. Челичната леди, точно. Голда Меир е носителот на челичната леди, затоа што обстоила во своите намери да ја спречи корупцијата во таа држава, успеала во тоа и од тогаш се смета дека Израел доживува економски бум и економски раст. Кај нас ми се чини дека луѓето не се доволно свесни што значи корупција во сите сфери на обштеството. Веројатно под корупција, прво што им доаѓа на ум е мито, давање и земање мито, но корупцијата е многу поширок поем. Дали се луѓето свесни колку всушност корупцијата влијае врз тоа да они живеат лошо, да живеат неквалитетно, лошо, субстандардно? Обично ми се чини дека вината за тоа ја насочуваат во погрешна насока, а не се свесни дека по принцип се е поради корупција. Вака ќе ви објаснам. Значи, ние имаме многу убави проекти, еве со невладината организација Макамтранс, Сдружение на камионски превозници, со автобуски превозници. Значи, по донација на Усаид имаме добиено, они има добиено софтвер за пријавување на корупција, тоа е јавно достапна алатка на мобилните телефони, каде што секој превозник на граничните премини, како што се зборува дека има корупција во големи размери, не само на нашите премини, на сите премини, на апликацијата се приклучува на Макамтранс, пријави корупција и анонимно ја пријавува корупцијата на било кој да е премин кај нас или надвор од државата. Многу едноставно, многу просто. Овој проект започна 2018 година под покровителство на тогашниот премиер господинот Зоран Заев. Почнавме добро да функционираме првите неколку месеци, за потоа тој процес замре. Основно правило. Зошто? Значи, она вие што го поставивте како прашање, како се чувствуваат тие луѓе? Јас искрено ви кажувам, многу често кога одам на гранични премини, намерно и свесно, сакам да разговарам и разговарам со превозниците. Значи, кои ќе слушнете приказната што вие кажуваат, во делот на корупција ќе се расплачете. И на крајот кога е прашањето зошто не пријавувате, одговараат, па значи вашиот систем е една работа, меѓутоа тој нивниот приватен систем на царинците и полицајците на граници е сосема друга работа, значи во иднина ќе си имаме проблеми. Отворено им кажав, почнале со 5 евра да ви взимаат, 10, 50, ќе дојде до 100 евра, еден ден целата плата ќе ви ја земат, вие ќе молчите уште. Значи, секогаш велев и на сите конференции со меѓународните превозници, дајте седмата сила да ни помогне. Со вакви емисии, со укажување, да ги мотивираме да ја пријавуваат корупцијата. Значи, доколку тие не ја пријавуваат корупцијата, оперативните служби може да добијат некоја информација за некој конкретен настан. Меѓутоа, кога ова појава би била масовно пријавување, верувам дека ќе има резултати. Впрочем, истражувачкото новинарство и столбот на страмот, ако сте го следеле, ќе видите
докаде се оди овој процес. Значи, луѓето веќе дигнале раце од институциите и во своите камиони поставуваат камери и го снимат целиот настан кој го објавува на столбот на срамот. Да видите како хрватскиот цариник многу го научил бугарски да бара мито. Тоа беше истражувачко новинарско од Бугарија. И на овие конференции, секојаш кога ми даваат збор да дискутирам на оваа тема, ги замолувам, а зошто и вие не го направите? Денеска една камера, таква е 20-25 долари, не е поскапа, меѓутоа ќе бидете заштитени. Ако у било која држава, еден министр за внатрешни, еден премиер гледа дека стотици случаи денеска се објавени на тој столб на срамот, нормално со снимка, нормално е дека секој ќе реагира. Зошто и како не сакаат да реагираат луѓето, најверојатно не е само до институција за откривање. Значи, ние имаме сериозен проблем со обвинителство, сериозен проблем имаме со судство. Јас и вчера истакнав дека на Табановци имаме реализирано 96 апсење на царински службеници, некаде околу 115 на полициски службеници, исклучително за взимање и давање мито. Можем да ви кажам, 3-4% завршија во притвор, со санкција, со губење на работно место. Останатите сите се вратени во судот. И ако сакате да ви кажам пример од практика, нема да верувате. Значи, беше апсена 92-а 1. октомври, цела смена на царници, претежно беа од Гевгелија, на испомош на новиот премин Табановце. Тие царници беа сите приведени. Во таа ситуација беа поднесени кривични пријави и доаѓа судењето. Влегуваме во судница, ние го објаснуваме како сведоци на обвинителство целиот настан, како се случил, што се случил, како се им ги земале парите, стоките, се што буквално краделе тој ден. И замислете, доаѓа на една господја сопругот од Богданци и вели, не е точно, вика, сведок на одбраната, и вели, јас ја запалив колата, мислејќи ќе одам да орам на нивата, да ги однесам на сопругата да ми ги чува парите. Судот го прифати тоа како доказ. Замислете, тој вербален, лажен исказ го прифати. И на крај тоа многу деморализирачки влијае врз луѓето кои работат на откривачката дејност, пред се инспекторите во Министерство за внатрешни работи. Да, па и многу други бомбастични случаи кои беа покренати во времето на претходната власт, како да речеме Змиско око 1-2 и така натаму, и они јапсиње на Црници, на суд падна, но тогаш го објаснува тоа дека со лошо завршената обвинителска истражувачка работа за тие случаи, например за Змиско око, дека... Колку беше познато во јавноста, имаше видеоматериали за тоа што се случувало на граничните премини. Прашањето е кој и зошто тоа го направи во судството. Дали обвинителството лошо постапи или судот постапи лошо. Значи, секако постои еден ланец на нефункционирање. Ако денеска Министерство за внатрешни работи предпоставено уапси 100 царински службеници, имавме случај, мислам, пред 2 години за примање мито против 5 полициски службеници. Сите 5 се ослободени од судот, сите 5 се вратени на работното место. Ја некогаш и се обидувам на луѓето кои не разбират нашата проблематика да им објаснам дека постои начин и можност тоа да го докажем. Меѓутоа, гледам дека нема желба, нема интерес таквото нешто да биде докажено. Значи, најлесно е да одиме со дисциплинска, со злоупотреба, тоа е најлесниот пат. Сите задоволни, истите лица пак се наоѓаат на граничниот премин. Од оние искуства што ги имаме од Словенија и Словачка, имавме експертски тим кај нас овде, одевме и во Словенија и во Словачка. Значи, тие велат во момент на можна корупција, целата смена се суспендира, доаѓа следниот тим да работи, се додека трае суспензијата, додека трае истрагата. Кај нас апсолутно не е така, тоа е многу добро правило. Второ правило што го видовме кај НИФ, тоа е врзано со директивите на Европската унија, дека граничните полициски службеници се многу ризични работни места и затоа од 3 до 6 месеци е периодот кога тие треба да ротираат. Кај нас се случува, дури и вицеви се кажуваат на оваа тема, по 200 км полициски службеник живее во внатрешноста, патува за да работи со години, тоа се 10 години, 15 уназад, на граничен премин Богородица. Значи, тоа веднаш индикативно ви кажува дека тој не може преку горивото да го извади личниот доход, да го покрие горивото, а не да оди на работно место. Па дури господине Пиоваров, и оваа снимката што беше со полицајецот на Блаце, првично навистина беше шокантно сето тоа, иако одамна се зборува дека тоа се случува цело време, но малку и таа работа е за чудна, подоцна која се доцна дека тоа е всушност стара снимка и тоа не е снимено сега, а излегува сега. И тоа е некако
чудно во целата причина. Значи, временскиот тајминг сигурно уредувачката политика на Топ Ченел го решила, меѓутоа се гледаше едно големо зло, озлоеѓеност кај пријавувачот, лицето кој е транспортер, кој вели на тој премин по една плата ми зима дневно. Значи, тој минувал со неговиот автобус, превезувал луѓе, од кои се зимало по 20 евра, иста тарифа, и вели од 500 до 700 евра дневно јас се оставав на тој граничен премин. Тоа е мотив плюс за оние кои водат истрагата, значи за да проверат дали тоа е вистина, а преку база на податоци може многу лесно да се провери кое е возило секој ден со албански регистарски таблици под назнака автобус, влегувало така, ќе се дојде и до лицето кое го пријавило настанот, зборам медиумски, и да може со него да се разговара. Предпоставено, може би и многу, многу други лица се во овој канал. Да, добро, тука некаде ќе оставиме корупцијата и проблемите на границите, граничните премини. Ајде малку за ова, за безбедносна во однос на ова што се случува во Украина. На се, прво да ве прашам, како е кај нас сега, имаме ли некаков зголемен прилив на луѓе од Украина, кои ние не ги третираме како бегалци, но имаме ли такви некои податоци? Па може лично би и од Русија, кажам, не знам. Имаме ли такви појави? Бегалците, значи, многу луѓе се пријавуваат амбасадата, добра релација имам со колегите од Украинска амбасада, значи се пријавуваат хуманитарно да згрижат семејство од Украина. Лично со нивните представници разговарав и тие се во право, дека генерално бегаат избеглиците одат кон Полска за да се префрлат во Германија. Меѓутоа велам дека ако предпоставената бројка од 10 милиона можни бегалци од оваа војна би заминале во Германија, Германија ќе нема таква можност и повторно ќе има распоредување. Мене ме радува фактот што во еден приватен разговор со представниците од Украина ја понудив мојата куќа, која е доста голема од моите покојни родители, дека може 3-4 семејства да бидат сместени слободно во секое време, финансиски јас ги издржувам. На масата да седеа мои другари и албанци и македонци. Дајте, молам, пријавине и нас, ние можеме два стана да дадеме ни. Значи, тој хуман момент го гледам кај нашите луѓе. Меѓутоа, сепак, мислам дека институциите се подготвени, тоа знаете, владата даде наредба и до МНР, и до МВР, и до сите останати институции. Ние сме подготвени да ги примеме тие луѓе. Меѓутоа, за жал, гледам дека бројката е многу мала, единствено со роднински врски што доаѓаат кај нас. Тоа е тоа, генерално нивната тенденција е да заминуваат кон Германија. Да, гледам дека во Бугарија, например, има поголем број, десетици илјади, но сепак и они се поблиску таму со границата. Така кај е, нас, за сега, морето ги дели. За сега нема некој голем прилив. Јас, еве вака, за јавноста да знае, ви пратив еден текст, кај што читав за војната во Украина, таму најдов на еден текст за еден руски војник по име Пивоваров, со презиме Пивоваров, кој пишува на својот татко. Не е важно сега зашто е текстот, но името ми беше, презимето ми беше интересно и веднаш ми го пратив. Пивоваров, значи, и тоа е, предпоставам, често презиме таму во Русија и во Украина. Многу често е во Русија и во Украина е многу често презиме. Јас кажувам дека ова мене посебно тешко ми паѓа, пошто од мојот дедо сум ги слушал сите нивни патешествија, 918-та, тие биле козаци во служба на царската гарда. И нормално, со промена на власта, било многу брутално, тие биле, иначе од Дон, козаците од Дон се моето семејство, и биднуваат избеглици, односно преку Турција, живеат година дена на Лесбос во Грција и потоа таа армија на генералот Писарев се раселува од Балтикот до Солун во таа трансферзала. И многу често се тие приказни уште ми се вртат во глава и затоа при секоја, така сум трогнат при секоја бегалска криза, не само ова, и во сите други кризи бегалски што биле, што беа. Значи, мојата куќа беше отворена за таквите луѓе. И тоа беа едни немили настани, да ви кажам, во тоа време кога прочита во некој весници, мислам ВМРО го издаваше тој весник, 99-та година, војната во Србија, нели НАТО бомбардираше, и пријатели мои од Прешево, албанци се, и живеа скоро година дена во мојата куќа, и кога прочитав насловот, издаица, не знам што се напиша, значи нешто страшно, кога сакате нешто хумано да направите, секојаш некој наоѓа нешто некоректно да каже за тој хуман чин, за тој хуман гест. Да, во однос на Украина, професоре,
Како ја гледате моментално ситуацијата, бидејќи тамо ми се чини дека приказната почна со оној руски напад, со руската инвазија и со мотивите кои кажува претставувач Путин, кои му се за таа инвазија, се разбира дека сето тоа го негира Украина и западните држави, тие инвазијата на Украина ја нарекува тотално неоправдана и вела дека непредизвикана, тоест инвазија. Како ви личи сега, докаде е таму состојбата? Ми се чини дека првичниот план на Русија дефинитивно не успеа, барем од она што ние го гледаме. Што мислите сега таму, што сака да постигне Путин и како во скоро време би се развила ситуацијата? Од она што гледаме како почна оваа војна, оваа инвазија на Украина, значи, скоро беше на цела територија на Украина, за да сега полека се сконцентрираат силите на руската армија во делот на Приморјето. Значи, очигледно е дека сакат Украина да нема пристап до Црното море. Некои нивни замисли за можни Хитлерови наследници, значи, секаде во светот имате такви крајни десничари, што нормално е да се самоопределуваат како такви. И сега тоа да е причината зошто влегуваме да водиме војна е непримерно. Инаку оваа војна мислам дека можеше да се избегне по дипломатски пат, ако меѓународниот фактор, значи изврши се предпочнување на војната силен притисок врз руската страна и нормално во една дипломатски договор помеѓу две страни не може да има победници и губитници. И руската страна и украинската во почетокот заземаа став дека ние ќе бидеме победници. Погрешно се покаже она информирање кога за два дена, три дена ќе заврши целата инвазија, до тогаш ќе завршат и преговорите, се покаже многу жртви, многу страдања, многу разрушувања. Верувам дека милиарди и милиарди се материјалните трошкови. Стотици илјади ќе имаме мртви. И сепак секоја војна во историјата завршила на зелена маса со преговори. И затоа велам дека најдобро решение час поскоро да се седне на зелена маса, со ладна глава да се седне, да се разговара и да се постигне обострано прифатливо решение, за да може натаму да не се случуваат вакви дејанија. Од она што го гледаме сега геостратешки гледано, ако скандинавските земји кои изразија надеж дека ќе се приклучат кон НАТО, значи веќе ќе има тектонски глобални пореметувања во делот на војната, воениот тек, рамнотежа, кој, да рамнотежа да. Помеѓу двете светски велесили. Тоа се НАТО со Америка и Русија од друга страна со нивните сојузници. Дали мислите дека може би Путин направи погрешна пресметка во однос на, неговиот потек? Значи, освен санкциите кои очигледно тешко влијат врз Русија и целата распределба сега на енергенци, Европа веќе бара начин како да го намали увозот на руски енергенци. Значи, и војната акција во Украина не оди баш така според планот како што мислеше. Он мислеше блицкрик. Ке влезам и ке освојам. Но претрпеа навистина огромни загуби ова со, со потопувањето на крстосувач од Москва, веќе нели до сега врв на се до тоа што се случува. Но и ово што го спомнавте, Финска и Шведска веќе отворено имаат аспирации да влезат во НАТО и тоа велат, тоа нема да се решава за месеци, туку за недели ќе кажеме каков е нашиот став. Брз прием. Брз прием ќе биде тоа. И тоа е нормално во ваква ситуација, тие се загрижени, пошто сосед Украина беше нападнат, дали ние утре ќе бидеме следните. И тоа е нормално да очекуваат побрз прием, значи по некоја скратена постапка, некако она ние и што движевме со години и години, ќе биде од интерес и за нив и за НАТО крилото ќе биде од интерес таквото припојување нивно. Да, но, сега погрешна е проценката, првото прашање што го поставите. Погрешна е, бидејќи наместо, еве, онака, просто упростено кажано, ослабување на НАТО, добивме многу посилно НАТО, проширување на НАТО, а постоечките земји членки сите најавија зголемени трошоци за одбрана. Значи, основно правило е оно што се брани да е во предност, морална, психичка и секако вид на предност, а тоа е НАТО. Агресорот е од другата страна, кој нападна, да не кажам, придружна членка, а не е придружна членка Украина. А, она нема меѓу ни почнато тоа, ни да, процес. Прегу, да, процесот не е почнат, меѓутоа, мислам дека требаше најасно многу години предходно и НАТО и Украина да се изјаснат за статусот
како тоа би било и мислам дека во таа ситуација не немаше да дојде до војната. А инаку она ме загрижува каде што некако се оди потезата на Милошевиќ каде и последниот наш човек, тоа е наша земја. Некако така сега, нели Донец, Луганск, поголеми одбор население од Русија, па тоа е наш дел. Значи во светски размери тоа ќе доведе до легитимитет на оние поголемите помоќните финансиски, воено помоќните земји, каде што во своје окружување имаат свои граѓани во друга држава, истото правило да го преминуваат. Тоа е најстрашното нешто, односно, ќе доведе до распад на меѓународното право. А многу често рускиот претседател Путин, кога зборува за ова, кога наоѓа оправдување за инвазијата и предходно за анексијата на Крим, главен лајт мотив кој тој го спомнува е нападот на НАТО врз тогашна СР Југославија и интервенцијата на Косово. Дали е иста таа паралела? Значи, паралелата апсолутно не е иста, меѓутоа и тогаш беше нарушено меѓународното право и тоа им даде мотив на сите вакви агресори во иднина да се повикуваат на такво нешто. Прво тоа се случи во Грузија, она што го направи Северна Осетија и Абхазија, прво Русија, после се осели и кон Крим, сега кон Украина, така да големите, моќните светски сили, не дај Боже утре и Кина, истото би се повикала на истото. Значи, секојаш околу таквите превземања действија треба да се гледа стратешки што може на меѓународен план некој утре да го повтори и да се повика на тоа што предходно е сторено. Да. Како сега ќе се смени тој, вие зборувавте за балансот на силите? Украина ќе заврши, мора да заврши еден ден, дали ќе заврши со некаква поделба, со кои повеќе ќе земе територија, ќе видиме каков ќе биде крајот, каков ќе биде договорот. Каков ќе биде потоа? Дали мислите дека тој распоред на силите на стариот континент целосно ќе се смени од предвојната? Апсолутно, значи долго време, долговременски период, никогаш, ако го земе нашиот Балкан, руските разузнавачки служби никогаш не меруваа. Значи беа активни и тоа многу активни. Впрочем и во многу во нашиот конкретен случај, значи веќе добивме јавна потврда од бугарска страна, од наша страна дека многу сили лојални на Русија тежнеат да не се постигне договор помеѓу Македонија и Бугарија. И тоа е реалност. Значи не мора со воена сила да решавате нешто, може нешто да го решите и на сосема друг начин. Ова што го кажавте е интересно, како што кажавте, дојде потврда од Бугарија за нешто што се зборува со години, кај нас да речеме, за тоа дека дали руските служби на некој начин влијаат врз македонско-бугарскиот спор, и тоа дојде како потврда директно од бугарскиот премиер, тој го кажа. И сега кога ние како држава е и членка на НАТО, ја имаме таа потврда, дали мислите дека правиме доволно за спречување на тие влијанија? Гледаме дека претеруваме руски дипломати, но тоа мислам дека е во склоп на акциите кои ги прават сите земји, повеќе тоа една декларативна акција која очигледно координирано се спроведува на ниво на западните земји, но ја зборувам за делувањето на службите, за сузбивањето на тие малигни влијанија, па не само од руската, и од други служби, нека биде. Дали мислите дека како држава и членка на НАТО правиме доволно на тоа? Значи, тоа не можеме да го одговориме, тоа се случува некаде таму позади завесата, далеко од очите на јавноста. Јас се надевам и сум убеден дека службите треба и си ја работат. Тој дел од работата, затоа што гледавте и самите при членство наше во НАТО, русите дадоа несогласување, кон се оно што позитивно ние цениме како демократско општество дека треба да го направиме, тие велат дека тоа не е добро. Значи, нормално тие си гледат нивните интереси. А нивните интереси ги остваруваат на секој може начин, дали се тоа преку економски начин, дали финансиски, дали преку свој заспиени, ја велам, агенти спијачи кои се оставени овдека. Знаете дека едно време после Втората светска војна сите очи на југословенскиот тогашен народ беа перени кон Русија како голем ослободител од Хитлеровите инвазии кои беа на овие простори. Така да многу параметри денеска се измешани во овој правец на разузнавањето и прибирање разузнавачки информации. Меѓутоа, мас-медиумите исто така е големо прашање кое се поставува, значи со величење на идеите на Русија, со предлозите на Русија. Значи, тоа се случува и во нашето општество, што, впрочем, го гледаме секој ден.
Да, но вие многу подобро од мене ги разбирате безбедноста. Ја онака малку лаечки гледам на тоа. Ние, нашите служби, значи, никогаш не открија дека, ете, откриле или разбиле или привеле некакви такви келии кои работеле за потреби на некаква разузнавачка служба. А сега не зборувам за оние случаи шпион кои беа во минатото и кои беа прилично исполитизирани, зборувам за сега, од која станавме членка на НАТО. Дали, и, еве, например, пластично, кога ги претруваме ние овие руските дипломати, и Министерството за надворешни работи вели, а затоа што работеле спротивно на Виенската конвенција. Значи дека нешто правеле они тука, не знаеме што, но нешто правеле. Но за да прават нешто, они мора со некого да контактираат тука. Нормално во правост. Тие со кого контактираат, ние не знаеме. Кој се, што значи, се... Значи, службите прават проценка што и колку може да излезе во јавност. Токму тоа, согласно Виенската конвенција, прибирањето на информации на територија на земјата домаќин на начин кој е спротивен на законот доведува до протерување на таквите дипломати и генерално се случува реципроцитет, другата земја ќе ви врати толку дипломати. Значи, активноста, она бар, додека сум бил во воено разузнавање и предходно од самостојување на државата, значи, интересот на ваквите лица кои прибира разузнавачки информации, од тогаш се чувствувал се до денешен ден. Само што е видоизменето денеска, денеска имаат на располагање мас медиуми каде што можат своите идеи за да го креираат јавното мислење на крај, тие овде кај го креира јавното мислење. Значи, дали е подобро да бидете наши партнери или е подобро да бидете партнери на Западот? Мислам дека преку разноразни анкети, нашиот народ, нашите граѓани се изјаснија дека се прозападно ориентирани. И тоа е суштината на демократијата. Да, во однос на тоа, на влијанието врз регионот, цело време се зборува дека Русија има некакво влијание, пред се, кога се зборува за тоа, секогаш се споменува, да речеме, српскиот претседател Вучиќ, но и претседателот на србите во Босанското претседателство Милорад Додик. Пред вчера или завчера, но мислам дека вчера беше, српскиот претседател зборуваше, се огласи до Британија, им замери, бидејќи ги вооружуваат косовските албанци, како што вели, и тоа со интересно со противоклопни системи Джавелин, истите кои ги одбранбено, кои ги користат и украинците прилично ефикасно, и вели зошто ги вооружувате, спротивно е со резолуцијата на Обединетите нации и така натаму. Не ми е тоа прашањето дали треба или не треба, туку ми е прашањето за тоа очигледно е дека нешто и во регионот се случува. Штом, значи, доаѓа Србија купува кинеско и руско оружје, западните земји им даваат оружје на Косово. Очекувам дека тука имаме некаков сега дисбаланс поврзан со војната во Украина. Мојата проценка за овие настани ја следам, бидејќи доаѓа од војниот дел, е дека се работи за, да не кажам, превентивно действување, кога би било, зошто би било. Значи, зошто вака се размислува во нашиот регион? Првата логика е дека ева што се случи во Украина, значи може да се преслика кај нас на Косово, затоа што енклавата горе кај што живеат Србите, Северно Косово кај Митровица, може би тие ќе посакаат она што го направи Русија во Донец, Луганск, живеат наши луѓе, да каже Србија, таму живеат наши луѓе. Меѓутоа, верувам дека и убеден сум дека во регионот му дојдовме преку глава на светот Балканскиот регион, не сега, со векови, со токму тие војни, и не верувам дека ќе биде мотиватор некој за да може да продолжи таквите војни кои беа, да кажеме, од 90-ти, па редоследно со секоја наредна година се случува, и затоа секојаш велам ние действуваме како брзани садови по ранешните републики од СФРЕ и по крајните, што се случува во еден регион, веднаш се прелева во следната република, и така да лично сум убеден дека меѓународниот фактор нема да дозволи во овој регион да отпочнат вакви дејанија како што се случуваат во Украина. Да, и имаме прилично зголемено воено присуство, да речеме. Сега тука имаме и земји кои се членки на НАТО директно, значи Македонија, Албанија, Бугарија, Црна Гора. На Косово имаме постојано воено присуство на НАТО. Во Босна имаме постојано воено присуство на ЕУФОР и на НАТО. Значи, ми се чини дека после војната во Украина, Западот малку посериозно ги свати овие случувања. Така е. Посериозен пристап мора да има,
затоа што екстремисти постојат во сите, да кажеме, наши поранешни републики од таа Југославија, и тие се оној фитил на запалување на, нели, како бидна во Сарајево, на свадбата губија сватот, сватот возвратиле другата страна, и толку требаше, кој ќе се пролие еднаш крв, веќе враќање назад нема. И затоа сите мора превентивно да делуваме и заработа на разузнавачките служби, секој што верил, тоа се едни хумани луѓе кои треба да работат на прибирање информации, за да не се случи тоа што ќе се случи. Значи, не да работиме на полето да имаме информации дека ќе ни се случи нешто. Туку како тоа да го решиме да не се случи. Тоа е најголемиот успех и најголемата убавина во работењето на разузнавањето. Професоре, ви благодарам за овој разговор. Ви благодарам за поканата. Ова беше Владимир Пивоваров, национален координатор за гранично управување.